Левица континуирано остварува средби со работниците во нашата земја и пред крајот на оваа предизборна кампања постојано остварува средби во однос на експлоатацијата, угнетувањето и мобингот кој што е вршен. Жалосно е да се укаже дека најмногу ова е застапено во приватниот сектор. Се соочуваме со непријавени работници, па се до смрт на работно место, каде што за тоа никој не одговара. Има работници кои што се пријавени на 2 и на 4 часа, меѓутоа работат по 10 и по 12 часа, а прекувремените работни сати не се исплатени. Не се исплатени викенд денови, односно работа за време на викенд, како и државни празници. Она што е застрашувачки е фактот дека инспекцијата на трудот е неажурна и истите немаат верба во институциите на јавноста, додека пак работниците 25 години знаат дека синдикат не постои и дека не ги штити. Она што е актуелно е регресот за годишен одмор, односно популарното К15, кое што или не е префрлено, а доколку е префрлено на сметка на работникот, тогаш од газдата е побарано да се врати, а доколку истото не е вратено, тогаш работникот го губи своето работно место. Првиот чекор кој што е направен во синдикалното движење во Македонија по 25 години беше менувањето на антисиндикалецот Живко Митревски. Меѓутоа, Левица будно ја следи работата на ССМ и секако уште еднаш повикуваме сите работници кои што се обесправени да се обратат во Левица и да знаат дека конечно после 25 години има некој кој што е на страната на работникот.